За првиот квартал од 2018 година, општините од истокот бележат исклучително негативен природен прираст. Во периодот од јануари до март, овде се раѓале по три бебиња дневно, но умирале речиси по шестмина. Ова се поразителните податоци кои на виделина ги изнесе Државниот завод за статистика во својот најнов извештај. Според него, во споменатиот период, во 11-те општини од регионот се родиле 334 бебиња, а починале 507 овдешни жители, што само по овој основ е намалување на бројот на жители од 173. Со исклучок на Виница, каде има позитивен прираст од одвај две новороденчиња, повеќе во однос на починатите, и Зрновци, каде бројот на родени и умрени е идентичен. Сите останати општини се во длабок минус. Негативата во Штип изнесува 41, во Кочани 34, Делчево 23, Берово 22, Пробиштип 20, Чешиново Облешево 12, Карбинци 11, Македонска Каменица 7 и Пехчево 5. За разлика од истиот период лани, во регионот се забележува пад и на бројот на новородени, но и на бројот на починати. Од јануари до март 2017 година регистрирани се 393 новородени и 615 починати, што е негатива од 222 лица.